Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Во него ќе гледате доделени признанија за најуспешните во спортот. Проблемот со децата на улица е проблем кој е на локално ниво и потребно е институциите од локалната заедница да се вклучат подеднакво. Како да се реши проблемот со кучињата скитници? О2 тема денеска. Започна новиот циклус од програмата Црвен крст во акција промоција на хумани вредности. До крајот на годинава во Македонија ќе влезе уште еден четврти мобилен оператор. Во Македонија пристигна последниот од 6 патнички возови, со што се заокружи набавката од кинески ЦСР за обнова на возниот парк на македонски железници. Пожар избуна во дрвена барака на плажата пред Еврохотел во Струга. Свечено се отвори новиот продажен објект Хом Центар во Охрид. Ова се само делом на станите кои ги обработувавме денеска. Останете со нас, започнуваме со трите настани кои го одбележаа денешниот ден. Прогласени најуспешните спортисти за Охрид за 2016 година. Кастрирање, бележење, вакцинација. Дел од решенијата за намалување на бројот на кучиња скитници. Русија го ратификуваше договорот за турски тек. Токму така, како што најавивме, Дневников го започнуваме со убава вест поврзана со спортот. Доделени признанија за најуспешните во оваа категорија. Во големата сала на Општина Охрид беше одржана церемонијата доделување награда спортист на годината. Младите таленти се закитија со пехари за успешна 2016 година. Денеска во Охрид се одржа церемонија при која беа доделени награди за најдобри спортисти во 2016 година. Благодарност кон сите успешни спортисти изрази и заменик градоначалникот Ангел Јанев, кој исто така им посака уште многу успеси на сите наредни генерации спортисти. Сакам и да искористам ова прилика повторно во мое лично име, во името на општината, во името на градоначалникот, на сите добитници на ова признание да им честитам, да им посакам понатамошни убави успеси, а преку нив и убава презентација на градот Охрид. На најголемите честитки повторно во наше име сакам да ги пренесеме до годинашниот лауреат, годинашната добитничка, тоа е Нина Балаван, кое што прекрасно достојно го презентираше Охрид, Охридскиот спорт, Република Македонија на Олимписките игри во Рио де Жанејро. Во Организација на Сојузот на спортови и Општина Охрид, наградата за спортист на годината ја додели на Нина Балаван. Младата стрелачка Балаван првпат со оваа награда се закити во 2013 година, а во 2016 година беше дел од Олимпијадата во Рио. Покрај Балаван, награди добија и многу други млади спортисти од Охрид. Покрај многуте државни или локални успеси кои што сум ги постигнала, дефинитивно најголем печат остава и учеството на Олимписките игри во Рио. Исто така, покрај тоа, ја добив уствари и Климентовата повелба, која што е една престижна награда за мене како човек и како спортист. А сето тоа беше крунисано и со последниот надпревар, односно првиот надпревар после Олимписките игри, кој што се одржа во Белград на 10. декември Гранд При на Белград, та 11. декември интернационално првенство на Белград. Можам да кажам дека јас сум единствениот македонски стрелец кој што успеа да се закити со трето место на еден таков престижен надпревар. За најперспективни спортисти беа избрани Давид Крстески, текфондо и фудбал, Христијан Чолески, бразилско джиаџицу, Мартина Парчев кајак, Викторија Алексиевска ракомет, Јана Марковска стрелаштво, Мартин Ивановски ракомет, Кристина Мојсовска фудбал, Јована Кескаровска тенис. Ова признание и оваа награда е само доказ дека успехот што го направивме навистина вреди. И сето тој се успех е се должи на работата и на целокупната поддршка што ја добиваме од сите, пред се благодарност до тренерите и до моите соиграчи, благодарност до општина Охрид и до Сојузот на спортови Охрид. И се надеваме дека ќе ги продолжиме и ќе направиме уште поголеми овие награди и успеси. Посебно признание беше доделено и на фудбалскиот сојуз на Охрид за 40 години успешна работа, за животно дело на Миодрак Христовски, спортски презентер Охрид Ньюс, за најуспешни спортисти на годината Славчо Мирчевски и Мартина Мировска атлетика, Крсте Андоновски ракомет, Едмонд Ходжа фудбал,
најдобар спортски клуб Рака Охрид и КК Ава Охрид, најдобар тренер Петар Чочоровски. Се надеваме дека и во наредните години ќе имаме вакви талентирани спортисти кои ќе бидат гордост на градот Охрид. Од ВА телевизија уште еднаш им го честита успехот и добивањето на признанијата на сите добитници и им посакува уште успешна работа во годината што предстои. А продолжуваме со она што го започнавме уште во вчерашните информативни изданија, тоа е проблемот со децата питачи во Охрид, кои што со затоплувањето на времето ги има во се поголем број низ Охридската чаршија. Од Центарот за социјални работи во Охрид вела дека проблемот со децата на улица е проблем кој е на локално ниво и потребно е институциите од локалната заедница да се вклучат подеднакво. Клучна улога имаат Центарот за социјална работа, СВР Охрид и локалната самуправа, но потребно е да се вклучат образовните и здравствените установи за да може да се превенира и санира проблемот. Во Охрид не се евидентирани деца што питачат, велат од Центарот за социјални работи во Охрид. Единствено се соочуваат со деца што заедно со нивните родители или сами доаѓаат од други градови и питачат во Охрид. Оттаму велат дека години наназад заедно со службеници од Сектора за внатрешни работи патрулираат по улиците и доколку забележат деца на улица ги тргаат од местото на ризик, ги идентификуваат и ги информираат центрите за социјална работа од градовите од каде што се дојдени за да се преземат соодветни мерки. Правиме и акција од време на време со СВР МВР Охрид, бидејќи децата доаѓаат тука со родителите и цели групи, значи доаѓаат тука, па се лоцира надвор од градот, на во шатори, во некои живеалишта кои се несоодветни или се сместуваат кај станоиздаватели кои не ги пријавуваат. Значи, вршиме акција, ги евидентираме, ги информираме и им организираме превоз да го напуштат градот и да се вратат во градовите од каде што доаѓаат. Друга мерка која ја преземаат во Центарот за социјални работи во Охрид за спречување на овој горлив проблем е отворањето на транзитниот центар за деца од улица во рамки на установата. Центарот работи 6 месеци од мај до септември и вработува тим од 4 лица волонтери: социјален работник, психолог, педагог и правник. Во рамките на транзитниот центар се врши превенција за деца на улица, патрулираат волонтерите по улицата. Ако најдат, значи, дете со мајка, информираат мајката за санкциите и ризикот за детето, се тргаат од улица, им се организира превоз да се вратат во градовите. Транзитниот центар пред се наменета му е доколку се затекнат деца без родителска грижа. Тогаш, значи, за да се заштитат деца, се сместуваат во транзитниот центар додека воспоставиме контакт со центрите за социјална работа од градовите каде што тие деца живеат. Иако во согласност со законот, наведување на дете на питање се смета за кривично дело и следува казна затвор од 5 години, Гордана Атанасова, социјален работник во Центарот за социјални работи во Охрид, смета дека репресивните мерки не даваат резултат и потребно да им се помогне на семејствата од социјален ризик кои се подложни на овој проблем со деца питачи. Да им се помогне вработување на родителите, да им се додали социјални станови и да се отворат дневни центри за деца на улица, каде што децата после одењето на училиште своето слободно време да го поминат во тие дневни центри со активности. Инаку, како што информираше вчера од ВА телевизија, со затоплувањето на времето се зголеми и бројот на питачи во Охрид. Охридската чаршија, градскиот плоштад и угостителските објекти околу него се само некои од местата каде што десетици питачи го вадат својот леб, надевајќи се на милостината на граѓаните. Соодветен ветеринарски третман е една од мерките која може да се преземе за намалување на бројот на бездомни кучиња во Охрид. Бездомните кучиња кои може да се видат и на градскиот плоштад се стравична гледка за сите посетители на Охрид. Во последниве неколку години се бележи раст на бездомните кучиња во Охрид, бидејќи нивното размножување е неконтролирано, а се носат кучиња од страна или неодговорните собственици ги напуштаат своите миленици. Моменталното најдобро решение за справување на се поголемиот број на бездомни кучиња во Охрид е нивен соодветен ветеринарски третман. Најдобро решение за справување со кучешката популација е
нивно кастрирање, бележење, вакцина, обезпаразитување од надворешни и внатрешни паразити и враќање на улица. За намалување на бројот на кучињата скитници потребно е да се преземат комплексни мерки, да се вклучат општината, ветеринарните амбуланти, Сдруженијата за заштита на животни. Големиот број кучиња може да се најдат во секоја населба во градот, но и на градскиот плоштад. Тие најчесто се пријателски настроени и социализирани, но кога се движат во глутница, секако предизвикуваат страф во очите на минувачите. Кучињата може да покажат бес доколку човекот се однесува агресивно кон нив или доколку глутницата чува женка која има малечки кучиња. Според граѓаните на Охрид, овој проблем е недозволив. Тие велат дека треба да се преземат соодветни мерки, како и граѓаните да бидат посовесни и да не ги напуштаат своите домашни миленици. Требаше интереска група тоа да се преземат, се организират и да се приберат на некој начин, да не се трујат и така натака. Има и такви случаи и по селава ги носат, помине со колата, сметни во куќето, за миници куќето стануваат. Ни познато, ни непознато, и тука така скитаат ни село. Тоа не е во ред. Не треба тие што одлучили да чуваат животинче, треба во да сметка. Нормално треба тие, не треба некој треба да прибери тие кучиња. Не треба така да што напаѓаат на луѓе, на едно, на друго, после шират инфекции по ова. Мачка кој имаш дома, се треба да е регистрирано, чија е. А не пуштено кокаина се да шатаат, значи нагоре на долу. Се да си е регистрирано од кого е, како е. Во последниве неколку години се бележи раст на бездомните кучиња во Охрид, бидејќи нивното размножување е неконтролирано. Се носат кучиња од страна или неодговорните собственици ги напуштаат своите миленици. Исто така бројот на кучиња зависи од достапноста на храна, вода, за солништа и колку се подобри условите, толку и бројот на кучиња е се поголем. Додава ветеринарот Ване Стојковске. Тие според него се и голем извор на болести. На кучињата скитници се резервуар на паразитни болести, некои од нив пренесуваат болести кои се опасни за човекот. Исто така повеќето од нив боледуваат и од кожни болести. И за да не се стигне до предавање на тие болести на човекот, потребна е постојана ветеринарна грижа и надзор на бездомните кучи. Од останатите мерки кои може да се преземат се нивно соодветно згрижување, третман или крајно мерка еутаназија, која е многу спорна за голем број здруженија за заштита на животните. Започна новиот циклус од програмата Црвен крст во акција промоција на хумани вредности, што Црвениот крст од Охрид ја реализира веќе 12 години како дел од националната програма на Црвен крст на Република Македонија. Целта на програмата Црвен крст во акција промоција на хумани вредности е да се мобилизираат младите на возраст од 14 до 18 години да стекнат соодветни знаење и вештини кои понатаму ќе ги применат во изработка на проекти преку кои се гради взаемно разбирање, толеранција и култура на диалог, а наедно се помага и на ранливите категории граѓани во локалната заедница. Овие младинци добиваат три последователни обуки, на кои што добиваат знаење за движењето на Црвениот крст и Црвената полумесечина, за принципите на кои што се темели нашата работа и информации за амблемите. На втората обука добиваат информација како да, односно да ги оспособуваме, како да излезат на терен, да ги препознаат потребите на заедницата, да се сретнат со нивните целни групи, односно на оние на кои што помош им е најпотребна, да детектираат нивни потреби и да изнајдат начини како да ги реализираат нивните мали проекти и да ги ублажат страдањата на оние на кои што потребна им е помош. Од година во година ПХВ програмата станува локален бренд во Охрид, а доказ за тоа е се поголемиот број млади кои сакаат да се вклучат во оваа програма. Обично во сите градови обуката е конструирана да се одвива за 30 младинци, меѓутоа кај нас секогаш се
пријавуваат повеќе младинци и годинава имавме околу 50 на младинци кои што беа присутни на првите две обуки и следната недела следи уште една обука каде што младинците ќе се запознаат како работејки сето тоа да го документираат. ПХВ циклусот започнува во јануари кога дисеминаторите и инструкторите добиваат подготвителни обуки за реализирање на програмата. Младите, како што кажа коинструкторот Јованка Сион Доленц, добиваат три обуки и потоа следува изработка на малите проекти. Тие до 20 април на терен ќе ги изработуваат проектите со кои ќе помогнат на локалната заедница. Младите кои изработиле најдобри проекти од цела Македонија ќе бидат дел од финалните работилници на кои ќе им се одаде признание за нивниот труд. Инаку ПХВ неделата се одбележува од 21 до 27 септември. Пред да продолжиме со останатите информации, една вест која што току пристигна. Неофицијално почина работник во Рача кој се обидувал да го поправи прекинот со електрична енергија во оваа населба. Работникот бил од кичевска фирма која работела на отстранување на дефектот. Настанот се случил во 11 часот и 35 минути кога работникот паднал од бандера по што веднаш бил транспортиран за Скопје. Како што кажавме, неофицијално работникот им подлегнал на повредите. Повеќе информации за овој немил настан во централниот дневник на Одва во 20 часот. До крајот на годинава во Македонија ќе влезе уште еден четврти мобилен оператор. Од Агенцијата за електронски комуникации ги опоменаа мобилните оператори дека треба уште многу да работат на подобрување на квалитетот на сигналот. 20% од поплаките на корисниците биле за лошиот квалитет на сигналот во мобилната мрежа. Една од главните мерки што ги презеде Агенцијата за електронски комуникации во текот на изминатата година беше овозможување добра бизнис клима за да има економска исплатливост за евентуалните оператори кои што ќе влезат во државата. Според најавите на директорот на Агенцијата, уште еден оператор донесе одлука да биде активен во Македонија. Минатата година започна со работа трет мобилен оператор, тоа беше Лајка Мобил. Напоменавме многу пати на пресконференција дека четврти мобилен оператор исто така донесе одлука да биде активен во Македонија. Очекуваме, значи тој се нотифицира деновие во агенцијата, очекуваме за скоро време да започне со работа. Значи очекуваме дека до крајот на првата година, половина од годината веќе ќе имаме 4 оператори. Од АЕК ги опоменаа мобилните оператори дека треба уште многу да работат на подобрување на квалитетот на сигналот. 20% од поплаките на корисниците биле за лошиот квалитет на сигналот во мобилната мрежа, а на второ место се споровите за интернет услугите. Инаку македонските граѓани ќе го почекаат влезот на државата во Европската Унија за да можат да користат ефтин роаминг. Пред една седмица владите и институциите на земите членки на Европската Унија потпишаа договор за намалувањето на давачките за роаминг на телекомуникацијските оператори. Реформите во оцените би значеле граѓаните на Европа да зборуваат без да плаќаат роаминг, а се очекува новите правила да стапат на сила од 15 јуни годинава. И покрај тоа што Македонија преговараше за роаминг цените, граѓаните ќе нема да можат да ги користат придобивките на единствениот европски пазар. Во Македонија пристигна последниот од 6 патнички возови со што се заокружи набавката од кинески ЦСР за обнова на возниот парк на македонски железници транспорт во вредност од 25 милиони евра. Денеска пристигна и последниот 6 воз за возниот парк на македонски железници од проектот на владата на Република Македонија за обнова на возниот парк на македонски железници. Станува збор за инвестиција од вкупно 25 милиони евра. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски денеска изјави дека сега треба да се исполнат сите процедури и технички работи пошто возовите ќе бидат ставени во функција. Сакам да информирам дека пристигна и последниот воз, односно 6-тиот воз. А проектот на владата на Република Македонија обнова на возниот парк се разбира за македонски железници, се работи за инвестиција од 25 милиони евра и како што најавивме веќе сите возови се пристигнати во Република Македонија. Сега очекуваме да се исполнат сите оние процедури, сите потребни технички работи за да можат да се стават во употреба сите возови. Паралелно со завршување на овој процес ние ќе започнеме и со други постапки за да го обновиме целиот возен парк во железниците и веќе сме во длабоки подготовки за тоа.
Исто така сакам да информирам дека е потпишан договор за нови локомотиви во вредност од 8,7 милиони евра. Веќе тој е потпишан и очекуваме дека набрзо ќе почнат да се работат нови 4 локомотиви кои ќе значат многу за македонски железници. Поред директорот на македонски железници транспорт Никола Костов, со ова се обнови возниот парк за околу 60%, а со владината поддршка се очекува обновување за уште 40%. Новите возови, со оглед на тоа дека овие од 6-те, 2 се електровозови, тие ќе почнат да возат од поставувањето на во текот на наредниот месец, значи на релација Скопје-Гевгелија. Сите други возови возат, вие знаете дека ќе опокриеме и последниот воз, ќе опокриеме железничката линија Скопје-Кичево, така да не целата Република Македонија долз железничкиот коридор ќе возат сите возови шести. Костов најави дека двата електровоза ќе бидат ставени во функција веќе во текот на следниот месец и ќе возат на релација Скопје-Гевгелија, додека останатите 4 од вкупно 6 патнички возови ќе возат долж железничката мрежа низ целата држава. Паралелно со обновата на возниот парк на македонски железници, во тек и реконструкцијата на железничките станици долж коридорот 10, која, како што рече министерот Мисајловски, е во завршна фаза и наскоро се очекува нивниот технички прием. Пожар избуна во дрвена барака на плажата пред Еврохотел во Струга. Освен дрвената конструкција на бараката, не е причинета друга материјална штета, а нема ни човечки жртви. Пламени јазици проголтаа дрвена барака, поточно летен шанк на плажата пред Еврохотелот во Струга. Засега непознато лице или лица синоќа предизвикале пожар при што изгорела дрвената конструкција на објектот кој е подигнат на песокта од плажата. Пожарот го пријавиле граѓани кои се рекреирале на пешачката патека во близина на Еврохотелот и веднаш ја алармирале струшката против пожарна единица која интервенирала навреме и целосно го изгаснала огнот. Опожарената барака се наоѓа на стотина метри оддалеченост од хотелот, така што освен материјалната штета врз дрвениот објект не е причинета друга штета и нема човечки жртви. Инаку плажата пред Еврохотелот е заградена со жица, бидејќи со постапката за денационализација местото е вратено на собственикот. Познавачите на приликите велат дека среќна околност е што објектот е обкружен со песок, а и вегетацијата која се наоѓа во кругот на хотелот во овој период од годината не е сува. Свечено се отвори новиот продажен објект Home Center во Охрид, при што уште на самиот старт навала од луѓе го преплавија објектот поради поволните цени и големиот избор. Објектот се наоѓа на улица Дејан Војвода позади Охридска банка. Денеска Охрид доби единствен продажен објект Home Center. Овој продажен салон се простира на околу 600 метри квадратни и во својата понуда има широк асортиман на домашни и странски производители, и тоа по најповолна цена во градот. На свечиното отварање точно напладне. Голем број луѓе со нетрпение чекаа да видат каква понуда има во овој продажен салон. Салонот се простира на два ката. Големиот број на посетители од самиот старт со полни кеси во раката го напуштија овој салон. Во салонот може да пронајдете се што ви треба од опрема и облека за бебиња, детски играчки, школски и канцеларски прибор, постелнина, чаши, садови, украси и многу други додатоци за вашиот дом. Голем избор на алати, маси, столици и додатоци за вашата градина, храна и додатоци за миленици и автокозметика. Вели еден од собствениците, Војслав Силјановске. Од Хоум Центарот вела дека ги повикуваат сите граѓани на Охрид да уживаат во купувањето и да ги искористат многобројните акции, намалувања и попусти. Наша мисија е на едно место да обезбедиме широка понуда на производи и услуги кои ќе го подобрат и разубаваат вашето секојдневие. Новиот продажен салон се наоѓа на улицата Дејан Војвода број 2, позади Охридска банка. Инаку ова е 9-ти продажен салон на фирмата Атфа од Кичева, која постои на пазарот веќе 23 години.
Македонскиот праволигаш Ренова доживеа пораз од босанскиот праволигаш Крупа на пријателскиот надпревар што се одигра во Охрид. Екипата на Шкупи со победа ги завршува подготовките во Охрид. Состав на поранешниот македонски шампион Ренова одигра уште еден во низата контролни надпревари пред продолжението на сезоната. Повторно во Охрид, денеска избраниците на Тјати Посмани се поразени од босанскиот праволигаш Крупа со резултат од 1:2. Гипсарите беа тие кои први дојдоа во водство по голот од пенал на Арџен Гафури во првото полувреме. Сепак, победата им припадна на гостите, кои во вториот дел беа подобар противник и со два гола направиа комплетен пресврт за победа на крај од 1:2. Ренова претходно одигра неколку контролни дуели. Против Македонија Герчо Петров играше во два наврати. Во првиот меч одигран решено 2:2, додека во вториот славеше со резултатот 3:2. Победа со 2:0 забележа и на Шкупи, додека беа поразени на дуелот со Младост Подгорица 4:0. Шкупи со победата од 3:1 против српскиот суперлигаш Бора Чачак ја заврши втората подготвителна фаза во Охрид. На спортскиот рекреативен центар Билјанин извори во Охрид, Шкупи одигра далеку по квалитетен надпревар од првиот сосема, заслужено стигнувајќи до триумфот. Србите први поведа на дуелот, а потоа уште во првиот дел следеше пресврт. Најпрво израмни Ермедин Адем, а потоа предност од 2:1 донесе Фисник Зука. Во второто полувреме победата ја запечати најдобриот фудбалер на Шкупи, Мухарем Байрами, постигнувајќи еврогол со шут од околу 25 метри. Во дневникот на О2 следува временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Екипата на О2 ви посакува пријатен ден.